Дојдоа со надеж, а си заминаа со уште едно разочарување. Работниците од Еврокомпозит, кој по кој знае кој пат излегува на улица во знак на револт, и натаму си ги бараат за останатите придонеси плати и отпремнини. Вработените во Прилепската компанија се повлекоа од пред владата откако се стемни, но без прием од вице-премиерот кој им ветуваше дека проблемот ќе се реши. До сега никој не се нема ни најавено, не има некој поканета да влеземе да преговараме, нешто или да разговараме. Да не лажат нешто повторно, не знаеме ништо што понатаму. Во зависно од развојот на настаните, работниците велат дека ќе проложат со протест, велат дека не е исклучено да постават и шатори. Разочарани не веруваат дека нешто ќе се смени. Оставени на милост и немилост, се жалат дека не може да закрпат крај со крај. Сите исто тоа кажуваме, затоа што овие народ 150 души замина, се изиграни и изманипулирани. Требаше опремен да му се исплати, не му се исплати. Неќе да не видат, да не слушнат, да не примат барем нешто, да ни обетат. Секако ќе ни излажа. Ќе се плата придонеси, ќе се плата за останати плати. Двајца, тројца, до сега на нула. Иста песна цело време. Иста песна цело време. Еве, сега два сати дремиме овдеки. Во Еврокомпозит има производство и спораки за што се работи за нарачка за Министерството за внатрешни работи, но кон вработените според нив не се исплатјало ниту денар. Инаку на вработените чии загуби се проценуваат на 5 милиони евра, не им се исплатени 20 плати и придонеси за изминатите 6 години, не им се исплатени ни ветените отпремнини за 150 лица кои беа прогласени за технолошки вишок. Решение барем за сега нема.